3. avgust 2013. godina, termin za vestite na KTV televizija. Вчера Македонија го славеше значајниот празник Илинден. Достојно одбележан големиот празник Илинден и во Тиквешијата се славеше со народни собири во Горна и Долна Бошава и Дабниште. Во овие села се прослави селската слава, а присуствуваа голем број на граѓани кои потекнуваат од овие села, но и други кои ја сакаат природата и убавината кои ги нудат селата во Тиквешијата. Полно беше на Тиквешкото езеро и на другите излетнички места. Денеска пензионерите од општина Кавадарци и од Пустец, Албанија, беа во посета на селото Чемерско. Таму се дружеа низ спортски игри. Имаше спортски надпревари во повеќе дисциплини. Кроз доберот наближува, лозарите размислуваат каков ќе биде. Оптимисти се производителите на грозје дека ќе им се откупи и чесно плати родот. Голем е бројот на лозари кои чекаат пари за грозјето откупено во минатите години, а пари никако да добијат. За 2 до 3 недели во Тиквешијата, најголемиот регион за производство на грозје, ќе започне бербата на винското грозје. Времето до почетокот на бербата е кратко, а лозарите не знаат каде ќе го дадат својот род. Немаат конкретен договор со визбите за откупна цена, но се надеваат дека годинава родот ќе им се плати подобро споредено со претходните години, бидејќи годинава ќе се барало килограм повеќе. Тие се оптимисти дека новите винарии кои се изградија и се уште се градат, ќе им ги скратат маките со пласманот и дека квалитетниот род ќе го продадат без проблеми, но и ќе можат во разумен рок да го наплатат грозјето. Се уште има винарски визби кои заборавија да си го платат долгот кон лозарите, визби што заборавија дека виното што го продадоа е произведено од родот на лозарите. Експертите се децидни дека партнерски однос мора да има меѓу лозарите и винарите, само така ќе има развој на оваа гранка. Сега имаме еден нов момент со приватните помали винарии со кои сум убеден дека ќе се створи една лојалност меѓу нив и лозарите, но со одредени производи. Дисциплинирани лозари, а не лакоми. Мора да се понуди квалитет за да се добие и цена, вели професор доктор Христо Вучков. Државата и понатаму се обидува да створи ред во оваа дејност. Винарските визби за да откупуваат нови количини на грозје мора да го имаат исплатено грозјето од претходните реколти, но и да имаат баждиран мерач на шекерни единици за да не им се краде од квалитетот на грозјето кое го продаваат лозарите. Очекувам гроздоберот што ни предстои да помине во најдобар ред. Визбите се главни за грозје. Се надевам дека откупот ќе се одвива без проблеми. Време е визбите да си го платат и долгот кој го имаат кон лозарите, но тоа се одвива многу споро, рече лидерот на лозарите Љупчо Аризанов. Министерството за здравство со укажување до лекарите и да има пречки со електронското закажување и издавањето електронски рецепти, не смее да се врати болен без да биде услужен. И во случај да се јават технички пречки во функционирањето на електронското здравство, пациентите не смеат да се вратат без да бидат услужени. Со вакво укажување излезе Министерството за здравство до аптеките и до лекарите, откако од 1 август официјално стартува електронското закажување и издавање на е-рецептите. Тоа значи дека и да има проблеми во електронскиот систем, болен не смее да се врати без да биде прегледан или во аптека без да му се издаде лек. Во нито еден случај, ниту во тековниот имплементационен период, ниту во покомплетната имплементација на системот, ниту еден пациент не смее да биде вратен или да не ја добие потребната здравствена услуга како резултат на какви било проблеми во системот, потенцираат од Министерството за здравство. За да нема проблеми, Министерството доматичните лекари ги доставило сите протоколи во кои е прецизно наведено што е потребно да направат во случај на спреченост од технички карактер да испечатат е-рецепт или е-упат, како на пример при немање интернет, немање струја и слично. За да нема проблеми, здравствените власти сепак се одлучија проектот Национален систем за електронска евиденција во здравството и електронско упатување со закажување и е-рецепт да стартуваат етапно, односно општина по општина. Досега електронското здравство е имплементирано во над 20 општини. Здравствените власти уште еднаш потенцираат дека со целосната примена на овој систем најголем бенефит ќе имаат граѓаните кои ќе бидат ослободени од бирократските процедури и куп печатени документи, а ќе се намали и времето на чекање, како и турканиците во здравствените установи, со што ќе се избегнува непотребното губење време во чекалните.
Ја користам приликава да подсетам дека околу 200.000 граѓани се уште немаат изготвено елаборат кој е основен документ за да се легализира диво изградениот објект, тоа да го сторат што поскоро сите граѓани. Остана уште една година од процесот на легализација, но мора да се забрза постапката за изготвување елаборат. Ова е апелот што денеска го упати до граѓаните министерот за транспорт и врски Миле Јанакиевски. Сите општини го имаат почнато процесот, имаат и заклучоци, а Министерството за транспорт и врски направи инспекцијски увид. Сите што немаат изготвено елаборат, граѓани и компании, иако имаат поднесено барање, си го доведуваат во прашање легализирањето на објектот, посочи Јанакиевски. Во процесот на легализација на дивоизградените објекти во земјава се поднесени вкупно 360.000 барања, од кои за околу 200.000 се уште нема изготвено геодетски елаборати. Одлука за намалување на глобата што треба да ја плаќаат македонските радиодифузери за сторен прекршок во работењето донесе Министерството за информатичко општество и администрација. По одржаните јавни расправи за Законот за медиуми и Законот за аудиовизуелни медиумски услуги во Комисијата за транспорт, врски и екологија при Собранието на Република Македонија и по разгледувањето на забелешките и сугестиите предложени од страна на учесниците во расправите, Министерството за информатичко општество и администрација донесе одлука за намалување на глобата за радиодифузерите за сторен прекршок во нивното работење. По одржувањето на јавната расправа за двата закони предвидена за 13 август, ќе се донесе одлука за колку ќе бидат намалени глобите за прекршителите на законите, стои меѓу другото во сообщението од Министерството. Казнените одредби се дефинирани во новата законска регулатива за медиумите и аудиовизуелните медиумски услуги. Од синоќа започна ликовната колонија Хотел Фени Кавадарци. 18 уметници од Македонија, Србија, Бугарија и Германија, инспирирани од убавините на тиквешијата, ќе создаваат нови дела. Природните убавини со кои изобилува Кавадарци и тиквешијата и годинава ќе бидат главна инспирација за учесниците на меѓународната ликовна колонија Хотел Фени 2013-та, што се одржува во истоимениот хотел во Кавадарци. Синоќа, по пауза од две години, беше најавен почетокот на колонијата. Се до 10 август, 18 уметници од Македонија, Србија, Бугарија и Германија ќе создаваат нови уметнички дела. Организаторот е задоволен од одзивот на уметниците и најавува квалитетни дела кои публиката во Кавадарци ќе може да ги види на 10 август, кога ќе се одржи изложбата на дела создадени на оваа колонија. Од самиот почеток во 2006 година, ликовниот координатор на колонијата е еден од најпознатите кавадарички уметници Ристо Соколов Сокол, чие големо искуство во организацијата на ликовни настани на меѓународно ниво Македонија, Србија, Бугарија, Америка, Шведска и други држави придонесе за квалитетот на колонијата, но и интересот за учество на оваа колонија од страна на уметниците да биде голем. По мала пауза на колонијата, повторно еве се собравме група од уметници од Бугарија, од Србија, Германија и од Кавадарци. Овие уметници сега се дојдени тука со своите инспирации да дават нови дела. Јас како еден од тие организатори, стари организатор, сум многу горд и среќен што повторно потолот соживеа со уметници кои ќе творат и ќе разбогатат хотелската галерија, ова депона ликовни дела. Сега може за почеток само да кажам дека по овој начин што е изборот на уметниците се многу добри и ја мислам дека и многу добри слики ќе направат. Тоа ќе го видиме сега на крајот, кога ќе заврши колоната на 10 август, а 10 август ќе биде ден кој ќе биде самата изложба и сите уметници ќе биде испречајат на уметниците. Тоа е завршување на колоната. Друго, што да кажам, и пожелавам на уметниците убав престој и да бидат што по-добро инспирирани и што по-добро да се усечат и да направят добри стики. Повеќето од учесниците не се за прв пат на оваа колонија. Дел од нив творат на оваа колонија од самиот нејзин почеток и се задоволни што годинава ја имаат можноста за ново дружење во градот на грозјето, виното и уметноста. Среќен сум што повторно по трети или четврти пат сум присутен на оваа колонија, која
две години имаше прекин од објективни причини, но во секој случај ме радува дека повторно продолжува оваа традиција. Јас сум еден од постарите членови, учесници од првите колонии, така да имам доволно искуство за ова колонија и едноставно ово е нек предсеколористички простор, како да речеме, од теквишијата. Од секој бил една изворедна инспирација, а собственикот Никола секој чес успеал хотелот на прав начин да го презентира и да на некој начин ги привлече талентите не само Македонија, туку од многу простори во од балконот по и по широко. Така да со условите кои се створени во овој хотел, на некој начин ова колонија не само што успева на некој начин да собере уметници потенцијали, туку и едно прекрасно дружење, која секако на крај родува со плод. Рисо Соколов не смееме да го припнеме, бидејќи без негова колонија не може, нема шанси да функционира. Во овие простори, во Пипишијата, јас имам едно огромно искуство. Може би преку 30-40 години другарувам со колегите од Кавадарци. И секако, дружењето со многу-многу учесници на оваа колонија. И се надевам дека уште многу години ќе прави успешно како и до сега. Имам таа чест да учествувам на ликовната колонија во Кавадарци, благодарејќи на Христо Соколов, кој што ме покани. Ова е моје прво учество на оваа ликовна колонија, така да мислам дека учесниците ќе дадат своји добри дела, кој што ќе останат во собственост на хотелот Фени. Јас инако сум советник конзерватор, сликар, кој што долги години работам на археолошкиот локалитет Стоби. Конкретно работам на конзервација на подните мозаици. Сликарскава колонија ќе дојде како едно мало олеснување во овие жешки августовски денови, така да сум благодарен за поканата на оваа ликовна колонија. Меѓу учесниците на ликовната колонија е и Анке Клайн, германка која ликовна уметност студираше во Македонија. Таа рече дека се чувствува многу убаво во Македонија. Дојдов третиот пат на колонија и сум со многу фини уметници по Кавадарци и многу се радувам што сум тука и што ќе сликаме сите заедно. Присутна на оваа колонија е и уметничката од Кочани, Надица Стоилкова. Пред две години имав едно прекрасно искуство како учесник на оваа колонија. Имаше многу дружење, се направија прекрасни слики кои што се дел од оваа хотелска галерија. Драго ми е што по втор пат сум учесник на оваа колонија. Се надевам дека ќе има исто така добри слики и ќе има многу дружење и позитивна енергија. Над 100 тони отпад од амбалажа не се селектираат и преработуваат и завршуваат на улица, во природа или на депонија. Македонските граѓани фрлаат од 50 до 70 килограми пластика, хартија, лименки, стакло или друга отпадна амбалажа, што е пониско од европскиот просек од над 100 килограми отпад. Годишно во нашата земја се создаваат над 150 000 тони отпадна амбалажа, од кои само третина завршуваат на рециклирање. Според обврските кои ги предвидуваат закон од домашните компании, до 2020 година на рециклирање ќе треба да испратат 60% од отпадната амбалажа. На крајот од вестите ќе следува и информацијата за времето. Од денеска земјава е зафатена од нов топол бран, времето ќе биде утре сончево и многу топло, со максимална дневна температура до 41 степен, УВ индекс 9, исто време не очекува и во понеделник. Информацијата за времето беше и последна во ова издание на Вестите на КТВ. Имајте пријатни празнични мигови со нашата програма.